Со символично пуштање на сини балони и редење на шарена служувалка на градскиот плоштад денеска се одржа завршниот настан во рамките на проектот „Попреченоста е прашање на перцепција“. Целта е подигнување на свесноста за аутизмот и попреченоста. 2 април е Светскиот ден на свесноста за аутизмот, ден кој не потсетува дека околу нас има лица кои не смееме да ги заборавиме и лишиме од општествените процеси, од времето и просторот кои им се потребни, интеграцијата и инклузијата. Да ги прифатиме лицата со аутизам не како различни, туку како дел од нас, е само една од пораките на денешниот настан. Стигмата, предрасудите сѐ уште се присутни за овие лица како дел од различноста од нас, меѓутоа од година на година со овакви кампањи се подига јавната свест. Со ова настан се вклучуваме и во настанот на Европската асоцијација за аутизам за одбележување на неделата на лицата со аутизам и чекор по чекор, од година на година се повеќе инклузијата на овие лица, се поттикнува и се надевам дека ја подигаме јавната свест и мислењето кон овие лица. Бројката на аутистични деца на ниво на Македонија и на ниво на по свет пошироко се зголемува, и затоа се овие кампањи за подигање на јавната свест, да се свртиме кон различните од нас, да ги прифатиме различните од нас, не дека ќе го решиме проблемот, меѓутоа бројката се зголемува затоа што сѐ уште и не ни е позната причината за појавата на аутизам. Нивната состојба не е толку страшна колку што се прикажува и колку што се прави некоја фама. Тие се исто како и другите деца, секојдневието е исто како со другите деца, но со многу поголем напор за да се постигнат резултатите. Треба да се зголеми свесноста дека се тие дел од нас и дека сѐ повеќе ќе ги има околу нас, да ги прифатиме такви како што се, да им подариме љубов, разбирање, да ги вклучиме во воспитно-образовниот процес, посебно во редовната настава, тие чувствуваат исто како другите, сакаат да бидат сакани и прифатени од своите другарчиња, наставници и од околината. Процесот на социјализација на лицата со аутизам не е ни малку лесен. Потребна е поддршка од пошироката заедница. Свесни за предизвиците со кои се соочуваат лицата со аутизам и нивните семејства, сакаме да дадеме поддршка ние како образовна институција, истакна Јулијана Талеска, наставник по македонски јазик во Општинското основно училиште „Климент Охридски“. Како луѓе кои што сме дел од општеството, можеме барем малку да им олесниме и да им помогнеме, на тој начин што ќе разбереме како функционираат, кои се нивните потреби, си помагаме на себе си, им помагаме и нив. Она што ни е важно е да ја подигнеме свеста дека тие луѓе постојат и дека само малку поинаку функционираат, имаат свои потреби кои што ние треба да ги увидиме. Околу 70 милиони луѓе ширум светот се дијагностицирани со аутистичен спектар на нарушувања. Во Македонија сѐ уште нема официјален број на лица со аутизам. Се проценува дека тој број се движи од 12 до 15 илјади. Раното откривање и навремениот третман клучни за понатамошниот тек и развој на овие лица.